Време е за да си ги представиме секако нашите пријатели утринава за екранизмот кај младите, алармантна е состојбата и зависноста на истите. Да, токму предводени од едно истражување кон крајот на минатата година или 2025 за тоа дека младите во нашата земја во просек 5 до 6 часа поминуваат пред екрани, иако нашите стручни лица велат дека има и пострашни случаи. Секако ќе зборуваме за оваа тема во следните минути, но претходно би сакале да го слушнеме и пулсот на граѓаните, да видиме како тие размислуваат на оваа тема, колку се искрени пред екраните, односно пред камерите и да видиме што тие произнесоа или какво е нивното размислување или став конкретно на оваа тема. Дали ве загрижува тоа што младите во просек поминуваат околу 6 часа пред екраните? Да, искрено самата екранизација може многу, според мене, може многу лошо да влијае врз здравјето, прво менталното здравје на децата во раст и во развој, затоа што имам чувство јас како родител лично дека они го губат допирот со реалноста. Точно е тоа. Јас сум информатичар и више 20 години батера и оти до друга струка. Претерано. Со телефон е внучево моје телефон, ако му дадиш, друго не гледа. Фактички и во телефоните судови и крај. А ти зборимо, не вреди. Мора да се отстрана тие работи за деца. Дали вие го поминувате често времето пред екраните? Па претежно навечер. Значи во просек не е многу. Многу не. Од сабаѓа слабо навечер кој ќе гледам до касно. 12-1 сат, тоа ми е време за спиење. И телефоните и екраните не е добро тоа. Поготово за младата популација. Ќе почнем од учениците. Тие фактички по цел ден се на телефонот или на тоа сонито. Ме загрижува тоа, остануваат слепи и на други навики се. Не е како на нашето време, книгата и толку. И ќе завршиш нешто. Да, ете, слушнавме како размислуваат граѓаните, веројатно, да, некои искрени, некои помалку искрени на темата екранизам и на тоа колку сите ние поминуваме време со електронските уреди околу нас секојдневно. На оваа тема денеска се дружиме со доктор Ангелчо Андоновски, специјалист педијатар, многу познат во македонската јавност, конкретно и на оваа тема екранизам, бидејќи веќе последниве години на тоа сте насочени и посветени. Стефанија Трајчевска, магистар по интелектуална попреченост и аутизам. Добро утро за двајцата и добре ни дојдовте. За кратко време, некаде пред 9 часот, ќе ја вклучиме и Николина Петровска, токму од Виница, еден медиумски работник кој што исто така се залага за безбедно сервирање на тие содржини во тој електронски или медиумски свет. Но со неа за кратко. Добре ни дојдовте, тоа ви кажа веројатно. Се надевам дека сте добри и дека во оваа нова година многу повеќе ќе зборуваме вака јавно, гласно, иако вашето секојдневие постојано е, да речам, обкружено со деца кои што постојано се соочуваат со вакви некакви проблеми. Што ќе кажеме за 2025-та, можеби вака наназад, во поглед на екранизмот и во поглед на свесноста на родителите? Имаме некое подобрување или работите можеби одат во полоша линија? Благодариме на поканата, среќни празници, во новата 26-та, да биде уште поработна, но да биде практично поработна, да направиме добрини, не само да се тапшаме по рамо и да викаме дека... кажавме ние утринава асоциација да можеме, апропо секој пат, бидејќи во подсвест не влезе на таа резолуција, да ги редуцираме некои работи, да ги ревидираме, се надам дека и ова можеби ќе биде една од причини плюс да можеме да елиминираме некои, за жал, штетни ефекти. Точно. Кога сме во 26-та година, нормално дека треба да очекуваме се она што е во 25-та како на некој начин погрешно, да го исправиме во 26-та. Да го архивираме. Да го архивираме и да кажеме дека треба да одиме напред, секој пат да одиме напред, поготово кога станува збор за менталното здравје кај децата, поготово за една вид на епидемија која што почнавме да ја збориме многу поодамна на некој начин, но мораме да сме практични, да гледаме сето она што го работиме, дека навистина имаме огромен проблем. Во смер на епидемија сме во врска со користењето на екраните, како диагноза не е воспоставена, воопшто уште во Светска здравствена организација не е напишано, бидејќи сите сме обкружени со екрани, од најмалото до највозрасното,
И она што е за забележење дека екранот на нас ни станува, поготово на стручните лица, ни станува непријатен. Тоа е за жал вистината, иако знаеме дека екранот е прозорец кон светот и требаше да не едуцира и да не... Да, но веќе одиме во смер на еден вид на проблематика која што ни носи големи проблеми, како што рекој на нас стручните лица, ама и проблеми во целосниот раст и развој на децата, со тоа и на модерната нација и популација. Да, видиме, истражувањето покажува 5 до 6 часа во просек децата поминуваат, особено младите. Сега сме на зимски распуст, односно децата се на зимски распуст. Времето го имаме. Времето во изобилие на располагање. Предпоставувам дека најчесто користено нешто ќе бидат електронските уреди. Стефи, што вели твоето искуство низ годиниве наназад, кога станува збор за конкретно и ова истражување, затоа што ние зад камерите прокоментиравме понекогаш не се само 5-6 часа, може да бидат и многу повеќе. Што велат може би најстрашните бројки кај нас од, не знам, твоето искуство? Да го соопштиш она што ни го кажа зад камери, дека има нешто и што е значи клиничка слика од 10 часа поминување пред дека. Да, апсолутно зад камери, пред камери, реалноста е таа. За жал, екранизацијата се повеќе и повеќе е актуелна, родителите се повеќе и повеќе ја нагласуваат, иако докторот кажа дека не постои како официјална дијагноза. Се надевам дека ќе ја добиеме, бидејќи навистина прави многу проблем. Јас како едукатор кој што константно работи со деца, најчесто работам рана интервенција. Моето секојдневие кажува дека дечињата се повеќе и повеќе се изложени, како што кажавте, сме имале случаи по 7-8 часа дете изложено на технологија, уште од најрана возраст, уште пред 3-та година. До 3 години детето треба да има фраза од 3-4 збора. Имаме една целосна различна слика, проблеми во однесување, проблеми во говор, најчесто настанати од таа екранизација. За жал, родителите се доста свесни. Ние како стручни лица гласно зборуваме на оваа тема, меѓутоа некако во пракса слабо се користи тоа недавање на телефоните и на цртаните. Да, инаку мора да признам дека толку многу дискурс има последниве години, конкретно кога станува збор за екранизмот, морам да ја поздравам Мел Робинс, која знаете со Опра Винфри имаат одличен подкаст през извесен период и таа вели таква атомска бомба секој од нас си прави. И тега нели ова е состојба кај што веќе не е младите дека е алармантно, тука е и сега и веќе и возрастната категорија, тоа се сложивме. Токму заради тоа го кажам. Да, и баш таа и дури физички го објасни моментот. Вели седите во една таква хоризонтална состојба каде што вие вика сте имале рем фаза, сте спиеле, вика, нели филтрира вика мозокот, елиминира работи што не треба, работи кои што треба, свесно ги оставате и се будите наутро, го зимате, вика, вие не сте заблагодарни, вика, на денот жив сум, постојам, дишам, го зимате вили уредот таа, вили, и вика, вие правите неверојатна атомска бомба. Ги слушате и ги јадете сите информации од светот, од луѓе што не ги знаете по вашиот свет. Како вика да имате конкретен убав ден, почеток на убав ден. Од тука започнува големиот проблем, со отворање на очите. Токму тука е проблемот. Значи, вие вика не сте исправиле, вика се. Тоа е зависност. Значи, допаминската зависност стана таа нуклеарна бомба, да знаете. Значи, буквално кај децата ќе кажа. Тие постојано со допаминот кој ќе дојде во контакт со мозокот. Тоа е неуротрансмитер. Тој ги гледа информациите. Информациите во екранот се мноштвени информации. До пиксели кои што се милионски пиксели. Мозокот од таа плава светлина почнува полека да се навикнува. Медиумот заработува тоа што го гледаат децата. Се е монетизација. И се е монетизација. Значи, тука е проблемот на допаминската зависност. Тука е проблемот на зависност, кој што е и многу поопасно, знаеме кај се јавува таа зависност, дури може да го компарираме и со коцкањето, со буквално наркотиците. Тоа е таа зависност. Тие тука го доживуваат своето задоволство. Затоа тие влегуваат во таков клинч, во таков момент, во таква состојба на затвореност, за да живеат во тие екрани. Убаво кажале, тоа е убав нели како пример што го спомнале, и реалноста е таа. Таа допаминската зависност ја имаме и ние возрастните. Така. Значи, постојано честуваме што викате рано наутро, место да станеш да се заблагодариш на денот и на Бога во врска со своето постоење и дејствие, ти стануваш и гледаш информациите на екранот. Токму и дечињата се тие кои што ние сме виновници како родители, конкретно јас ке зборам за свој личен пример, каде што ние за да ги оствариме сите тие наши задоволства, сме препуштили детето да го внесеме во тој циркулус витиозус, во тој зачаран круг кај што ќе му го дадеме екранот. Место да сме го стимулирале на спорт, активност, движење и такви работи, нас ни било полесно да тоа молчи да седи во еден ќош.
Тука веќе настануваат првичните проблеми, поготово во педиатриската возраст, кога стануваме и кажуваме дека децата веќе имаат проблем со говорот. Говорот се повеќе и повеќе се губи. Значи не станува децата да почнат она развојна скала да ја следат и да почнат да говорат од година и половина до 2 години, да почнат да ги имаат барем по некој збор и така на. Него токму тука како пред малку што напоменавме и зад камерите и тука сега дека се радосни родителите кога детето прозбори на англиски, но англискиот се наоѓа во екраните. Тука еве сега и Стефи ќе ме надополни сигурно, колкаве се голем проблемот што ни е дојде. Нормално. И тоа длабоко влегува во потсвеста, секој ден се талаши. Точно, да, и сега родителите веќе полека се освестуваат кон таа реалност. Кога се освестуваат? Кога веќе е премногу доцна? Па вака, ја ќе кажам, да, има премногу случаи кога веќе е доцна, детето е до 6-та година без говор. Ти што очекуваш од тоа дете? Ние ќе кажеме и ќе говориме за една посебна тематика која што е внесена во нашава професија, дека имаме длабок екранизам. Тоа е псевдоаутизам, а подоцна ако не се тоа третира и така натаму, станува аутизам, нели? Веќе ние сме свесни како стручни лица, а родителите не се свесни до оној момент доколку гледат детето не говори, вика ќе трне у школа. Знаете дека има случаи да не ги пуштаат во градинка. А токму таа социализација, тоа одвојување, ќе го одвои од екран детето, нели? Ги ослободува да се Апсолутно, значи тие движења, тие игри, тоа е се потребно. Таа социализација е потребна и на мозокот за да правилно расте и се развива. Значи секое движење е потребно во денешно време, а не ние ги оставаме како што кажавте во една хоризонтална состојба за да тие постојано се на екран, ние да сме мирни, а и тие као се мирни. Што најмногу им смета, еве при да каже и Стефи за незиното искуство, што најмногу им смета на родителите? Можеби што во неколку наврати споменавте за да родителите завршат нешто, не може децата да ги слушаат, наједноставно е кога тие ќе бидат мирни во едно ќоше да гледаат цртан или нешто што нив им одговара, барем денешниве генерации можат и сами да си одберат нели на YouTube или од останатите медиуми кои што им се достапни, каде што нема нели филтер и можат буквално се да видат, но што е тригерот кај родителите? Зошто тоа не може да го слушаат плачот, не може да се справат со однесувањето? Еве ќе кажам, едно е трката нели со денешното модерно време, каде што сите идат во кариеристичка зависност, финансиска зависност и така натаму, кој што треба да ги отсварат. Капитализмот е реалност во Македонија, не сме само веќе социјална држава, да се разбереме. Туку другите па идат на друг момент, да ги нервираш што викате плачот, па сега да те хранам, па и како ќе те терам, ќе трчам со тебе цело време. Прагот на толеранција веќе не постои. Прагот на толеранција е многу намален, многу е низок. Затоа тие идат во фаза како родители за да е се полесно да го остварат тоа, еве ти го екранот, тој има веќе занимација, го препушта на друго и го врши сето она действие, дали е хранење, дали е мир и така натаму, да нешто што треба да биде поврзување и уживање за родител со дете. Точно, и тука имаме веќе проблеми со родителство, да се разбереме дека ние се повеќе ќе говориме на таа тема околу родителството, дека во целата таа приказна треба да се и двајцата родители, значи едниот кога работи, другиот да е способен за да ги анимира децата, значи тоа единство во семејството се потекнува од семејството, ќе кажам и ќе се повторам, како стално, значи двајцата родители треба да се активни доколку не сакаат проблеми во модерно време кај нивните деца. Дали тоа било веќе од овој денешна тема што ја говориме, екранизмот и така натаму, до здравствени проблеми кои што може да се јават поради таа немање на таа физичка активност, немање на едукација, не кажеме лоши воспитни мерки. И тоа обавезно со мојот тим во Заводот за ментално здравје им го пишуваме на родителите, а тука ќе кажам дека подоцна се убедуваме што значи апстиненција од екран, кој ќе им се каже дека тотално треба секако и ќе праша дали секако вид на екран да се. Па да, и телевизорот е екран, и таблетот, и компјутерот, се тоа е екран. Ќе треба да го трне. Ама малце да му дадем, викам ајде добро 5 минути ако тука е тој момент кога треба да го залажат за нешто да се направи. Тоа задоволство треба да им се тргне и тек тоаш веќе препуштаме, освен ќе збориме малку подоцна во емисијата во врска со тоа што користиме и како суплементација за да може да го подобриме сето тој фокус. А проблемите во врска со говорот, Стефи може слободно да... Стефи, имаш ли ти искуства каде што те доаѓаат родители и кажуваат моето дете зборува англиски и при тоа се многу среќни? Македонскиот е
нели во позадина, да речем, или воопшто не постои. Се соочуваш ли со деца кои што не зборуваат до таа возраст, кога треба да зборуваат? Ајде малку околу тоа. Кои се најчестите проблеми кои што може да произлезат како резултат на преголемо време поминато пред екран? Така, кога правиме консултации и проценки, на крајот на консултацијата обавезно ги прашуваме родителите која ви е најголемата грижа, зошто сте тука кај нас. Најчесто се нагласува говорот, без разлика дали е детето втора, трета, четврта, петта година, се нагласува говорот. Меѓутоа, додека дојдеме до говорот, детето треба да има и претходни фази, задоволителна перцепција, задоволителен рецептивен говор, однесувањето да биде соодветно, да ги извршува, да ги знае наредбите, да имитира, па потоа веќе доаѓа говорот, така да мора да ги имаме и тие фази за да дојдеме до говор. Доколку не ги имаме усвоено или се делумно усвоени, говорот многу потешко ни доаѓа. Како што каже и докторот, децата учат преку модели. Каков модел ние ќе му дадеме на детенцето, тоа така ќе учи. Ние имаме доста дечиња кои што доаѓаат и во дневниот престој кај нас и на индивидуалните часови. Првично што ќе забележате она нешто што им е најпознато. Значи, доколку детето најмногу поминува време пред мобилен или пред мобилниот, тоа му е неговиот примарен извор на игра, од целосна стимулативна средина каде што има секакви сензорни играчки, тој ќе отиде буквално на телефонот. Не се интересни коцките, не се интересни играчките и сите тие работи што ги имаме во нашите што би требало да биде простори, туку оди на тој телефон. Зошто? Затоа што тоа како модел му е најпозната. Како што кажавте, да, доста од дечињата прозборуваат на англиски јазик, затоа што тоа е првиот примарен јазик кој што го гледале. Како што каже и докторот, мора да се надоврзам многу уште при првите месеци од животот, ако се дава таа технологија, тој кокомелон, тој Baby TV, дечињата прозборуваат на англиски и ги јавуваат сите тие, ајде да не кажам, аутистични симптоми кои што мора да се третираат и да се превенираат најбрзо. Кои се тие аутистични симптоми? И да чисто вака да им ги нафрлиме? Што како да речеме симптом може да го засили, да речеме, самото гледање? Јас цело време можеби досадна сум, меѓутоа секаде нагласувам, јавно апелирам родителите да бидат во корелација со развојот на детето, односно да знаат во која фаза што детето треба да прави и што се очекува за таа возраст. Значи, има една лепеза на фактори, се невртењето на име, репетитивна игра, проблеми во однесување, краток фокус, краток интервал, символичката игра изостанува. Значи тоа се една голема лепеза на фактори, да. Еден од тие симптоми да се забележи, најдобро е да се консултира, да се превенира и да се види од каде е изворот, односно од каде е генезата, од каде потекнува тоа нешто што ми се случува на само Николина, уште нешто го зборевме тоа за екраните. Ако нам на времето стимулансот ни беше повикот на нашата мајка и татко, готов те до ручекот, или да во овие зимски денови стимулансот ти беше стануваш од кревет, првата мисла чекај да отворам ролетни да видам дали има зима надвор снег да си играм. Денеска тоа е се за мене, тоа е поинаку, нели, и практично, нели, затворање, не социализација со наводрешниот свет, како што кажа доктор Калчо, и тоа се случува веќе, нели, неверојатен растот. А кога сме кај цртаните филмови со кои што ние растевме или се забавувавме во одредени периоди во денот, беа многу кротки, беа многу питоми, беа и со боите и карактерите на рацијата беше сето тоа многу едноставно. Денес ние можеме да бидеме тие кои што може да го осудат тоа дека денес е толку брзо, има толку многу акција, бои, стимуланси кои што ги гледаме постојано, да речеме и во видео спотови, во филмовите, во телевизиските серии, да не говорам за цртаните филмови. Веројатно се што сакаме кај детето е да види нели повеќе бои, повеќе акција. Веројатно и тоа ги засилува можеби симптомите, Стефи? Апсолутно, и од тука потекнува и краткиот фокус и проблемите во однесувањето кое што па и агресијата која што се привлекува, нели? Така, апсолутно. Да, сега имавме ние преглед, морам вака да дадам примери. Мајката вика цело време се тепа детето. Значи не знам од каде е проблемот. Молим те, проверете каква содржина гледа. Што гледа детето? Да, и испадна дека гледа цртани кои со тепање, со дирање, баш такви агресивни. Пак се навраќаме на тоа според модел. Децата учат според модел посебно. Значи во ситуација ни родителот не е свесен што гледа неговото дете. Мора да се обрне внимание на содржината која што се гледа. Посебно кога децата веќе ќе прозборат, ајде да кажеме претшколска возраст, веќе неизбежно е да не се користи технологијата, меѓутоа родителите мора да бидат активни во тој процес да се следи таа содржина која што се гледа. А јас ако се прашувам,
до 4 години, еве, јас се кренав границата скроз би забранила додека детето не добие една убава основа и на однесување и на говор. Да. Само да не ја задржуваме многу и Николина на линија. Николина, те поздравуваме од студиото. На линија имаме Николина Петровска, која што е медиумски едукатор. Верувам дека поновата генерација на родители, особено те пратат по социјалните мрежи и го знаат твоето бесконечно царство. Прво да ти посакам добро утро. Се надевам се слушаме. Добро утро, јас се надевам. Да, супер те слушаме. Не знам колку успеа да слушнеш дел од разговорот со нашите соговорници тука во студиото. Ти си конкретно во Виница и малку би сакала да ни ја споредиш ситуацијата како функционираат помалите места кога станува збор за оваа медиумска едукација или за тоа колку можеби родителите се свесни или несвесни за времето кое што нивните деца го поминуваат со екрани. Јас сум пресреќна што доаѓам од мало место, но сакам да ви кажам дека ситуацијата е горе-доле иста, со тоа што станува збор исто и за возрастните. Сакам исто така да кажам дека баш вчера се сетив дека дури пред 10 години јас го започнав истражувањето за деца и медиуми, кога тогаш навистина беше, можам да кажам, табу тема. Но најосвестувачки момент беше за мене кога јас лично се фатив себе си колку јас сум зависна од екран. И тоа беше еден цел процес кога се случуваше постепено и до ден денеска работам на тоа како прво јас да бидам добриот пример кој добро управува со технологија и екрани. Ги слушав гостите дел од тоа што го кажа и апсолутно за најголем дел се во право, скоро речи се. Сакам да го нагласам дека Baby TV ги спомна Стефи и Коко Милон, тоа се содржини што еве ќе се осудам и да кажам дека вистински треба да бидат јавно забранети за што многу голем штетен ефект направиле на многу деца. Еве, од твоето искуство, за какви штетни ефекти можеме да зборуваме кај децата кога гледаат токму такви престимулирачки содржини? Што значат тие преголеми стимулации? Да им објасниме, затоа што верувам дека има родители кои што можеби тоа не сакаат да си го признаат или едноставно не се свесни за тоа што му се случува на детето. Тоа најдобро би се опишало со, како што кажа Марко, со самите бои, заради тоа што боите например, земете содржината на мечето ушко. Таа содржина е толку некако бавна, со некои минимални бои, со бавно движење. А земете една содржина на Коко Мелон и која ќе видите вие како возрасен, едноставно погледот вие не можете да го гледате тоа едноставно. Да, Николина, тоа со Цеце утринава споменавме дека овие мигови нам детството ни евоцираме спомени со бушава азбука, со зимска рекреативна програма, исто така бавни содржини, едукативни, нешто што ти прави нели баш така еден убав стимуланс, како една медитативна состојба на фокус. Имено те учи на јазикот, те учи на говорот, те учи како да го користиш своето сопствено тело. И сега кога сме кај нели бесконечно царство, ти го имаш и првото детско радио кај нас. Имаш содржини кои што се баш така песнички со кои што и ние некој пат растевме. Мислам, нас Сидо или Златан Славече беше дел од нашата плейлиста. Така денеска сето тоа е нели со различна лирика, односно текст. Како и да е, што препорачуваш денеска од толкава бројна маса на медиумски супститути кои што нудат секакви содржини? Што би била твоја препорака како медиумски едукатор, како да се направи разлика, дистинкција, да се елиминираат и да се фокусираме на квалитетни едукативни содржини? Или што е безбедно денеска за децата? Да биде баш нивното бесконечно царство. Вака, значи, моето радио е апсолутно безбедно дури и за бебиња, затоа што е аудио содржина и Стефи ќе сподели мислење за тоа, баш би ме интересирало, така моето истражување досега покажа. А додека кога станува збор за содржини, искрено јас не би го презела ризикот да препорачувам, затоа што успеав со текот на истражувањето да создадам 100% безбедни содржини со едукација. Во моментот се во процес на реализација, веќе излеза на првата епизода и станува збор за содржини кои пред се
главен е фокусот на децата да стекнат нови вештини, ново знаење и после содржината да имаат некаква акција. Откако ќе заврши самата содржина, нешто да им остави впечаток и да трае тоа. Например, конкретно, тоа се содржини кои се за целото семејство. Не може детето само да ги гледа, а траат кратко. И, например, на крајот, еве во празничните епизоди, на крајот имаше повик секој семејство да направи нешто заедно. Надвор од екраните, надвор од се. И така Мино и Мими, ликовите сакаат да пренесат порака дека екранот, нели, во моментот можеме да гледаме екран, ама после тоа е многу важно да се направи некаква... Детето треба да поминува време надвор, да има своји активности. Не мора цело време да биде вклучен телевизорот и да биде стимулирано 24/7. Така, и некаде пред крајот со тебе, на твојата страна може да се забележат исто така поучни содржини. Нешто што ќе го коментирам и тука во студиото е дека Светската здравствена организација вели до 2 или 3 години апсолутна забрана на екрани за децата. Тоа го велиш и ти, дека не се препорачува, но велиш и зошто не треба да се дозволи самостојна употреба на таблетот или електронски уреди во првите години од животот. Ајде накусо и размислување твое на оваа тема. Па ја почнавте вие во студиото оваа тема и тоа е и моето мислење дека детето не може само да одбира содржина во првите години затоа што не е свесно што е добро и што е лошо за него. Затоа конкретно треба родителот пред време да избере содржини кои според мене не треба да бидат достапни на јавни платформи како YouTube и слично, туку според мене тоа треба да биде содржина која ќе биде стимната и нема да може да бира детето само. Да, уште само нешто кон крајот би те прашал. Апропо овие цртани филмови кои што ги гледаме, се со богат спектар на стимуланси, да не забораваме дека во моментот живееме во ера на 3D анимација, нешто што нам не возбудува. Одиме во киносали, сакаме да гледаме 3D анимации. Нешто што Диснеевите филмови некогаш на времето го нема, се беше цртано, нели, 2D техника и тоа можеме да го забележиме со таа кротка нарација како не воведува некоја убава приказна кротка за царството на принцезата и така натаму. Сакам да го нотираш моментот дека 3D анимацијата има огромни последици врз детето, па и врз возрастните. Ова е многу интересно прашање и би го одговорила вака. 3D анимација и 3D цртан филм не би имал исти ефект на бебе, не би имал исти ефект на дете од 2 години и не би имал ист ефект на дете од 5 години. Значи, дете од 5 години, според мене, ако помине, не знам, еднаш месечно да го однесете во кино, нема да добие такви некои страшни последици и да има екранизам. Еве ке споделат и стручните лица во студиото од друг аспект, мислам педијатарот конкретно, дека тоа моje мислење е дека една досега од се она што го имам истражено, дека еден цртан филм во месецот од 3D не мора да значи нели дека секој месец треба да оди детето, ама нема да постигне таков штетен ефект како што децата се постојано изложени. Најлошото е што еве конкретно јас имам работено со случаеви на деца кај што конкретно секој ден биле изложени пред Baby TV. Тоа е веќе апсолутно многу лошо. Да, Николина, ти благодариме многу за изјаснувањето на твојата страна на целата оваа приказна и благодариме во името, еве јас, на сите родители за целата работа која што ја правиш и за се она за што се залагаш, затоа што верувам дека само вака ако јавно зборуваме можеме навистина да алармираме колку е сериозна ситуацијата, особено во нашата земја. Ти благодариме многу, а ние ќе продолжиме со вас. Имате сигурно да додадете многу работи на коментарот на Николина. Апсолутно, да и се заблагодариме на Николина, сепак тоа се медиуми. Тие постојано треба да едуцираат како треба правилно да се користат. Инаку да кажам дека Светската здравствена организација, дури Европската унија веќе гледаат сите содржини, поготово во државите кои што се во ЕУ, гледаат да сето тоа биде контролирано. Ке кажам дека социјалните мрежи веќе се директно говори да до 13 до 15 годишна возраст бидат забранети. Деца не смеат да имаат нели социјални мрежи.
токму заради многуте други проблеми кои што се јавуваат, не само во делот на екранизмот, туку зависноста, злоупотребата, булингот и пошто постои, тоа е друга тема, нели, која ќе збориме за булингот. Неврофизиолошкиот момент да го запазиме околу користењето, ова што Николи го каже. Стимулацијата почнеме да ја збориме во врска со допаминската зависност. Стимулацијата на когнитивните способности. Центрите кои што се наоѓаат во мозокот се утајуваат, фактички се замајуваат со користењето на екранот. Се во летаргија, да речеме некоја? Тие се летаргични, затоа говориме дека тоа дете и подоцна идат во фаза на аутизам, прво псевдоаутизам, нели некој аутизам кој што не е дистикциран, повеќе во екранизам ќе кажам, не можеме одма да се примене таа граница. Сите тие центри се утапени, еве буквално со тој збор ќе го искористам, се затапуваат и тука имаме тотално отсуство на говор, когниција, моторички способности, дури до дефекација. Спомнавте еден пример на екранизам кај што 4 месеци не излегол од соба. Верувајте ми, многу стручни лица ги прават сите апликации и игрите. Тие мора да бидат да ги стават мозокот во фаза на зависност. Да речеме игри, точно знаат што прават. Апсолутно. Тоа се сите ние правиме истражување. Еве ќе ви кажам, ние буквално ги следиме тие деца. Ние постојано и мораме да ги викнеме повторно на контрола сите тие деца кои што се во екранизам. И да кажеме на родителите дека треба да има абстиненција. Се повторувам намерно дека треба да се разбереме дека абстиненцијата кај децата е буквално од екранот е решение на проблемот. Значи делум подоцна ние ќе дадеме стимулација во врска со суплементи и така натаму кои што ќе ги воведат во фокус и во фаза на смирување на таа ексцитабилна реакција од страна на допаминскиот неуротрансмитер, тоест допаминот, кој што не води кон фаза на задоволство, тоест на хормоните за среќа. Детето тоа го бара постојано, например, ќе заврши првиот дел на играта и тој е среќен, тој иде на второва и ќе ручаш, ќе јадеш, не, попосле ќе јадам, знаеш. Тој повторно иде на втор, значи тука е таа, нели тој примерот што го спомнавте вие, до 4 месеци да не може да се излезе од една просторија која што заради тоа задоволство. Сега, втора работа која што сакам да ја напоменам и е многу битна за родителите. Од 0 до 3 никаков екран. Да, тоа е Светска здравствена организација. Од 3 до 6, ја ќе кажам половина сат е многу, но ако веќе ги уведуваме во фаза на правилно користење, тоест мозокот правилно да се навикне на таа светлина и на користење, треба да бидеме многу внимателни. 97 година, стално го спомнувам, американците прават проект кој што се вика Беби Ајнштајн. Тие намерно го внесуваат екранот во едукацијска способност, но покрај тоа дете кој што го гледа екранот, стои едукатор специјален или неговиот родител. За да детето кој ќе ја види таа слика, например, на врапче, пајче, шапчите, да му се објасни, да му се каже, дури и звуко, викате, порано ние ќе кажеме мечето ушко, се беше споро, се беше да, но брзината на животот нас се зголеми, тоа се зголемуваат и капацитетот на мозокот во врска со примање на информација. Сите тие стручни лица кои што идат на таа тема да ние сме зависни, ние возрастните сме зависни. Ние денеска преку 2500 пати го гледаме состојниот телефон, а тоа се часови така. Што мислите кај децата кои што ние не сме присутни да ги гледаме што прават тие дома, поготово сега за време на зимскиот распад. Играта некако изостанува, сите другите нивните другари живеат децата во мрежа. Последиците од тоа живење во мрежа се многу поголеми. Јас ќе кажам, утринава ме праша колку е најмалата проблематика кај деца со таа возраст што идат дури во психози. Многу е голем бројот. Значи тие деца веќе се зависни, ти кој ќе му го одземеш задоволството, ќе му го одземеш екранот, ти му го одземаш задоволството и тој пројавува психоза, хистерија, анксиозност и тантрумите кои што апсолутно да, и тука станува моментот, еве ќе се присетам на своје лично искуство, не ме сакаш ти мене, нели? Не е точно да. Те сакам, ај сега ќе те однесам еве во кино. Еве ќе те однесам во кино. Гледај го тој друг вид на екран, но ќе разговараме и ќе дискутираме што се случи. Мора да сме веќе поучни и да ги насочувам. Голем е проблем, ќе кажам, фаза на епидемија. Ние имаме луѓе епидемија на екранизам во нашата држава. Ние не сме свесни. Еве родителите бараат издашка или да му дозволиш барем 5 до 10 минути да го користи екран. Не,
Тогаш ќе го земете и ќе идете во игротек, на дружење, ќе викнете гости, ќе викнете деца. Тоа е и препораката што ја давам јас заедно со мојот тим во нашиот протокол на третман на вакви деца. Значи, буквално социјализацијата е еден од основните моменти заедно со абстиненцијата за отстранување на овие проблеми. Нормално даваме и суплементација која што ќе го доведе тоа дете во една фаза на смирување и добивање на фокус. Неопходна е суплементацијата. Апсолутно дека е потребна суплементацијата. Джабе да не се плашим, потребни се тие за да ние добиеме фаза на смирување на тие неуротрансмитери. Пошто тие нонстоп го потикнуваат, го стимулираат кон тоа и тој влага подлабоко и подлабоко. Стефи, кои се најчестите грешки кои што родителите ги прават и кога имаме процес на работа за некој детенце, вели докторот, целосна абстиненција, за колку време може да се очекуваат првите резултати, да ги охрабриме родителите, затоа што верувам дека кога ќе побараат помош, веќе нели се во крајна фаза. Така, секој терапевт што ќе му каже на родителот вашето дете ќе биде добро за толку и толку време, најверојатно би го излажале. Што е она важно родителот да забележи дека детето не му тапка во место, односно дека не е на првобитната состојба која што почнала. Затоа ние ги правиме тие развојни проценки, која е примарната состојба на детето, на какво ниво дошло кај нас и после тоа правиме од 3 до 6 месеци евалуација на развојот, односно како се одвива тој процес. Многу е важно родителите да бидат партнери во самиот рехабилитационен процес. Да, мора да учествуваат. Да, значи сите логопеди, дефектолози и сите ние што работиме со оваа проблематика, постојано нагласувам, немаме магични стапчиња 2-3 пати неделно да направиме кој знае што од детето, да, помагаме, ние го водиме процесот, меѓутоа родителите се тие кои што поминуваат најмногу време со своите дечиња и каков модел нудат е многу важно. Морам да напоменам дека ние направивме едно истражување, колегата Сашко од нашиот тим, на 100 дечиња кои што има официјална дијагноза аутистичен спектар на нарушување. За свесноста на негативните последици на родителите одговорија над 80% од родителите дека се свесни, меѓутоа за жал крајниот резултат беше дека повеќе од 5 до 6 часови поминуваат децата пред екрани, што е застрашувачки, да кажеме на некој начин. Меѓутоа, ова нека биде еден апел, една свесност, едно будење на родителите. Сепак родителите се свесни? Да. Многу... Апсолутно. Свесни се за негативните ефекти, многу... Да. И кога ги правиме тие проценки, имаме посебен дел екранизација и секојдневие на детето, каде што се поставуваат тие прашања кога прв пат се дал уредот, како се користи, на кој јазик се гледа, што најчесто гледа. Имаме репетитивни содржини, гледање на реклами или едни исти цртани, тие брзи што ги напоменавме на самиот почеток, кои што постојано се вртат, исти се слушаат на секакви јазици од кинески, шпански, англиски. Родителите се задоволни кога на 2 години децата ги знаат буквите и бројките. Тоа не треба да ги радува. Мозокот учи преку менливи работи, бројките и буквите не се менливи, затоа мозокот брзо ги памти, брзо ги учи и ги користи. Целта е на 2-3 години да имаме комуникација двонасочна со детенцето, да ги побара потребите, а не да ги знае буквите и бројките. И да не ги знае, важно е да функционира во самото социјално поле. А Стефи, кога родителите ќе кажат па добро, еве го користат можеби како е либи. Преку таблетот моето дете ги учи зборовите и бројките. Да, многу е важно дали ги користи. Најчесто кај децата кои што доцнат се јавува користење на говорот, они не дека не се вербални деца, меѓутоа ја нема таа двонасочна комуникација која што е клучна во тој период. Многу е важно да се види дали е функционален говорот и во каква намена се користи. Само уште нешто, кога можам да кажам, да ме прашам, дигиталната содржина, да речеме, помага, а реално одмага во некаков рехабилитационен процес? Каде може да речеме и дозволено некако да се дозира нештото ако на детето му помогне во некаква состојба на хил, нели, закрепнување во нештото, или воопшто може сосема да се елиминира и друг да биде методот или субститутот за да се помогне во процесот на рехабилитација? Прво одговори. Многу може да се говори на оваа тема. Јас сум малце за постарата шема на функционирање. Неизбежно е да се... Гласаме за тоа сите. Да, неизбежно е ќе станеш ти родител, не сум се уште родител, ќе станеш еден ден родител, ќе видиш дека неизбежно да му го дадеш телефонот. Не знам ние какво време сме растеле, каде што воопшто не сме го користеле телефонот и таблетот. Ами сега во дигиталната ера? Не е алтернатива, дефинитивно, посебно не во првите 3 години
во животот на детето, каде што детето најмногу впива, каде што најмногу учи, каде што еден сунгер кој што најмногу впива да не му се дава таа блокада на мозочето, ние ја даваме едноставно свесно. Ние сме главните актери тука. Да, така да, а кога веќе се користи, кога детето ќе има еден добар фонд на зборови, добро однесување соодветно за возраста, тоа нека биде во интеракција со родителот. Како што кажа доктора, да се објаснува, еве сега што се случува, и наједноставни работи, не мора да биде некоја едукативна содржина, меѓутоа ние како модел да имаме вклучување активно функционален говор во тоа што го гледаме и да биде кратко од 15 до 30 минути максимум, ама веќе да имаме добра основа кај детенцето. Со диалози, со комуникација. Апсолутно со двонасочна комуникација. На неколку и многу е, морам да го нагласам ова да знаат родителите, кај децата не е добро да поставуваме константно прашање од типот на кажи, туку ние објаснуваме, даваме неколку реченици, потоа поставуваме едно прашање, да не биде ајде сега ти кажи го, тоа повеќе ги фрустрира дечињата, посебно на оние дечиња кои што се во фаза на прозборување. Мојата максима е, знаете, се за децата. Ако треба да направиме нешто, треба токму за нив. И ние сме тие кои што треба да ги насочи правилно. Прашавте како дали ќе може у една фаза да му го дадеме, нели, тоа задоволство да го како награда, може да му го дадеш, но тоа е многу краткотрајно, за да го натераш наредниот пат тој да постигне успех, пак да ти го побара, нели. Значи, зашто го тоа збор? Затоа зашто тие се толку свесни да се ќе направи само за да го добие задоволството. Манипулативни, апсолутно. Ние ќе бидеме како тие што се манипулатори, можеме и ние да бидеме едукатори манипулатори, нели, пак така да се изразам, каде што правилно ќе ги насочуваме да ајде на помини го. Знаете што? Знаеме да бидеме емотивна жртва. Да. Кажа ви на стартот, екранот е прозорец кон светот. Значи, ние треба да ги научиме што се можат максимално корисно да искористат од тој екран. Поготово за деца во одредена возраст по развојната скала и патека како се качува. Значи, дали е тоа предшколска возраст, дали е тоа школска возраст. Во школска возраст може да ги насочиме кон едукацијата и постигнување на нивните цели за знаење и така натаму. Зашто? Па таму има секоја информација. Тој може да отиде во училиште и да каже да, ја добив таа информација тука, но видете колку интересно. Ја гледам немаме сега глобуси, значи и јас гласам за старите нешта, но ги нема, за жал. Може да ги покаже географските поими буквално на екран, да каже еве настанели во училниците имаме веќе смарт екрани и така натаму, каде што со поинтер може да се покаже. Значи треба да ги ние стимулираме за постигнување на целите. Како? Преку тој момент на екранот кој што е корисен во таа област. Кај предшколската тотално се забранува екранот. Верувајте ми, тука треба ние да сме тие кои што децата ќе ги земе за раце, иако ќе кажам дека сите ние родители правиме грешка, затоа зашто објасниме на самиот старт на емисијата, дека им заради своето задоволство на децата им дозволуваме и тие да имат одредено задоволство и ги оставаме на екраните, што е тотално погрешно. Ќе кажам дека кога го правев прирачникот, кога го правев за развојот на патека, развојна скала, буквално што рече Стефи, објаснував од 0 до 6 годишна возраст тоа се случува. И треба да ја следиме таа скала. Ние се побрзо и повеќе не ја следиме скала, поготово родителите. И затоа тука се потребни стручните лица. Тоа е кога ќе го видат првиот момент на некаков недостаток дека се јавува кај нивното дете, мора да се јават на стручно лице. Не да го консултираат Google или ChatGPT, или кој ќе ми дојдат и ќе ми кажат, ама мене ChatGPT ми кажа тоа. Да, ChatGPT е корисна алатка, и јас ќе кажам, и ја е корисна, но не за се. Човечкиот фактор во ChatGPT не постои, поготово лекарскиот. Ќе ви каже и таа, ја не можам да дам лекарски совети, бидејќи тоа треба лекарот да го прави. Значи, тоа сам да ви кажам. Има едноставно авторски опис на нештото. ChatGPT го нема авторски. Ама и нема еден битен момент, а тоа е окото на стручното лице. Значи, дали е од лекарски аспект, дали е од едукативен дел, значи тоа стручно лице ги прави и главните проценки, го гледа неговиот развој, така. ChatGPT не може тоа да го
страната на вистината. Ја нема страната на вистината. Многу ви благодариме. Во интерес на вашите уврски и времето, тука ќе го заокружиме. Да, амбуланта не чека толку за да работиме. Ќе го заокружиме разговорот. Ви благодариме многу и веројатно ќе се согласите дека треба многу почесто да зборуваме на оваа тема, па еве нека ни биде тоа една цел во оваа. Ајде повторно се видиме. 2026. Само ќе искористам овој момент дека пред извесен период успеав да направам подкаст кој што се вика Се за децата, токму нели таа максима, каде што доаѓаат стручни лица, токму како и вие што каните, ова е медиум кој што навистина само за децата збори. Ајде ќе кажеме ова дека биде амбициозен и корисен екранизам наш. Да, ама овдека е за родителство, овдека е насоката на родителите. Имаме голем проблем бидејќи родителите треба да ги следат советите на стручните лица. Тие не ги следат советите на стручните лица и затоа влегуваме во проблеми за да ние мораме да ги средуваме како стручни лица во тој дел. Така да апелирам родителите да секој пат кога ќе видат проблем, побараат помош од стручно лице. Ќе се сложите само на крај дека секој од нас неопходна е таа, за жал, исто како јадеме лоша храна, имаме диареја. Тоа и со менталната диареја се случува. Така што се надам сега да не бидеме ние тие кои што ќе направат преседан, мора нас да не гледаат. Меѓутоа се надам дека бевме корисни за овој екранизам кој што го имаат днеска гледачите на Телма да бидат корисен за тоа како да ги редуцираат и ве забранат може и последиците понатаму. Така е. Ви благодариме многу. И ние на поканата.